Дали да одат од Македонија или не? Апсолутно одговорот е не. Пред две години се сретнав со едно прашање на еден млад господин, само што завршил правен факултет, завршил правосуден, и се поставија две можности за негова работа. Тоа е да почне да работи во ВФЛП како еден почетник или да оди во Германија да работи во Макдоналдс. Мојот одговор беше: зошто се осудуваш на веќе зачеток на твојот апсолутно интелектуален правец на работење, да не работиш интелектуална работа во Македонија, туку да работиш физичка работа во Германија? На крају краева, ако земеме статистички што може да ти понуди западниот свет денеска во однос на што може да понуди Македонија и регионов, разликите се намалуваат. Али број еден, нека размисли секој млад човек од Македонија околу тоа дали е само важно да земе во моментов повеќе пари, во смисла некаква почетна плата во Германија за физичка работа, или треба да се сконцентрира овде да побара модел, го препорачувам апсолутно ВФЛП, субјективно, апсолутно, и да ја изгради својата кариера на интелектуален начин.